Десетина домаќинства од плачковичките села Калузлија и Кепекчелија ќе се поврзаат со регионалниот пат кој води до општините Карбинци и Штип. Денеска започна асфалтирањето на пристапниот пат Калузлија, а утре е предвидено и во село Кепекчелија. Вкупната инвестиција е близу 4 милиона денари. Се работи за пристапен пат во село Калузлија во должина од 365 метри, со одводни канали од двете страни и пропусти со зафаќање на површинските води покрај асфалтниот пат. Така, во текот на утрешниот ден ќе треба да се асфалтира исто така пристапниот пат за село Кепекчелија во должина близу од 400 метри. Значи, согласно договорот за изведба со планскиот регион, крајен рок за завршување на овие пристапни патишта е 30.6. Инаку пристапните патишта ќе бидат од големо значење и ќе решат голем проблем на овдешните жители. Горниот дел од населеното место Калузлија ќе добие нов пристап, кој што пристап до сега беше оневозможен. Значи, луѓето беа принудени да се движат со земјоделска механизација по планините и по нивите на своите површини. Освен за жителите од овие села, со изградбата на пристапните патишта ќе се овозможи и поголем развој на сточарството, но и за туризмот на планината Плачковица.